Ако новата влада себе си си дава епитет реформска, тогаш нејзините први чекори мора да бидат насочени кон враќање на довербата во институциите. Политичкиот аналитичар Исмет Рамадани смета дека приоритет мора да бидат реформите во јавното обвинителство и ослободување на судството од партиските стеги кои со години не му дозволуваат да дише. Рамадани за ТВ21 вели дека точките од платформата на албанските партии не треба да се гледаат само како нешто напишано на хартија, туку како нешто што треба да се спроведе во текот на мандатот на новата влада. Ефикасно и квалитетно да се имплементира тоа што е најлогично, најпотребно за да се постигне и таа хармонија меѓуетничка, а во исто време да се прошири употребата на тие права кои се нормални. Неспорно е дека еден од врвните приоритети на новата влада треба да бидат реформите во судскиот систем, вели професорот Јове Кекеновски. Според него, новиот владен кабинет го чека на вистина тешка и сериозна работа, затоа што во Македонија во моментов нема област без приоритет. Прво и основно што треба да направи е да види каква е состојбата со финансиите, поточно во овој дел, поточно да види колкав е долгот на Република Македонија. Па во таа смисла сигурно дека, јас сум сигурен дека ние вистинските бројки не ги знаеме сега за сега, допрва ќе ги дознаеме. Рамадани и Кекеновски се согласува дека од партиските стеги и притисоци мора да се ослободи јавната администрација, но и медиумите, како креатори на јавното мислење во Македонија. Ова се само дел од забелешките на кои со години наназад упатува Европската Унија и НАТО.